Балканската музика и Беровскиот етно плоштад фестивал обедини професионални танчерки од три континенти. Под ритмот на македонската, арапската, бразилската музика, на сцената ќе заиграат танчерки од Бразил, Австралија и Македонија. Амбасадорот на македонскиот ритам, светски познатата танчерка и кореограф беровката Паола Блантон, која живее и работи во Бразил, е причината за нивното гостување на Беровскиот фестивал. Ќе покажеме еден настап, мешан настап со народни музики, малку балканско, малку од арапски фолклорни игри, трбушни плес и малку од бразилскиот фолклор. Гостинките се задоволни од Берово, но и од можноста да го видат и слушнат изворот на традиционалната македонска музика, која нив ги обедини. I love world music. Јас ја сакам македонската музика, посебно македонската ромска музика, и сакав да дојдам на изворот на таа музика. The source of it. Со македонската музика се запознав преку работилниците на Паола, која ми побуди голем интерес за оваа музика. Сакав да ја запознаам Македонија и со задоволство ја прифатив поканата. Се надевам дека до година овде ќе дојдам со танчерки од мојата школа за арапски танци. Brasileiro, ele é muito Балканската музика има голем дух и го сближува народот. Воодушевена сум од престојот овде. Преку јазикот ние не можеме да се разбереме, но преку музиката се разбираме, таа не обединува. São Paulo. So it's helped me grow. And it's helped me Многу сум благодарна што имам можност да танцувам со познати танчерки. And I've never imagined that I would be overseas dancing. Ова е мое посебно искуство, танцот е мојот начин на израз. Shy. I'm a bit shy now, but Етно Сквер фестивалот започнува утре напладне со дефиле на учесниците, а најавени се концерти на познати светски, балкански и македонски ѕвезди. Паралелно со фестивалот ќе се одржува и традиционалниот саем Малишевијата на дланка.